Европските социјалисти од Европскиот парламент најостро ја осудија одлуката на Иванов за одбивање на мандатот на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Тие го повикуваат Иванов да го почитува уставот и да не измислува извинувања за да го спречи Заев да го добие мандатот. Тоа е тотално неприфатливо и Европа мора да реагира на најстрог начин, изјави Виктор Боштинару, потпретседател на групата на европските социјалисти. Шефот на кабинет на претседателот на ДУИ Артан Груби на Фейсбук објаснува дека нема одлука за промена на националните символи. Според него, дебатата за националните символи ја отвориле македонските партии и не значи промена, бидејќи, како што пишува, за тоа е потребно двотретинско мнозинство плюс Бадентер, но и општествен консензус. Европскиот парламент денеска и го одзеде имунитетот на француската пратеничка Марин Ле Пен, претседателка на екстремно десниот Национален фронт и кандидатка за претседател на Франција на изборите, чиј што прв круг се одржува на 23 април. Тоа е по барање на француското обвинителство кое ја тужи Ле Пен за објавување слики од екзекуции на Исламската држава на Твитер.